не треба, не читам. Добар ден на сите. Најпрво да ви се заблагодарам за можноста да бидам овде, да бидам еден од кандидатите. За мене тоа е доказ за реформскиот и демократски капацитет на ВМРО-ДПМНЕ да отвори порта за еден надпартиски кандидат. Не е доволно само да се нарекувате реформска партија, како што тоа некој го прави, туку треба да посегате по реформи. Зошто сум овде? Неколку пати ми се вкрстија патиштата со ВМРО-ДПМНЕ и со граѓаните на Република Македонија. Прв пат 2001 година, втор пат токму овде, во оваа сала во 2004 година, кога надвор имаше повеќе полиција од што народ. Трет пат за преспанскиот договор, четврти пат за законот за употреба на јазиците. Не случајно. Еве зошто. Јас не сакам многу да зборувам за мојата биографија, таа ви е достапна на веб страницата на Правниот факултет, но ќе кажам неколку нешто. Редовен професор сум по Уставно право и политички систем, член сум на Советот на Светското Сдружение за Уставно право, во два мандати сум била подпредседателка на групата на независни експерти за локална самоуправа, која и служи, му служи на Конгресот на локални и регионални власти за кои господинот Ангелов говореше, а Конгресот за локални и регионални власти ќе биде еден од наблюдувачите на овие избори. Во два мандати бев член на Венецијанската комисија и подпредседателка на Групата за малцинства и на Советот за уставна правда. Експерт сум на Обединетите нации за избори. Експерт сум на Обединетите нации за родова еднаквост. Основач сум и ко-председател на Југоисточна Европа на ЦИВИС, невладините организации издружени во едно. Нема да зборувам, сум објавувала на Кембридж, сум објавувала на Харвард, сум објавувала на Палгрейв, Макмилан, на Илеван, сум била на студентски престој на Колумбија, сум била на студентски престој на Ломоносов, во Москва, Айдахо, но тоа е друга приказна. Она што мене ми е поважно е што неколку пати сум била бирана за најинспиративен професор на мојот факултет, сум добивала петки на евалуацијата од сите студенти без оглед на етничка, верска или идеолошка припадност. Нешто одлични од живот. Во брак сум скоро 40-тина години, од трета година гимназија сум заедно со мојот сопруг. Мајка сум на две деца, на Марија и на Павле. Христијанка сум, значи една од потомките на Лидија од Македонија. Но она... Она што ме води во животот е нешто друго, потеклото. Во песмата за Арсо Војвода од Подвис ќе чуете дека бил нагости кај Стојкота. Стојко е мојот прадедо. Мојот татко на неполно 18 години заминал во партизани. Со три ордени за храброс излегол. Член бил или партизан во Македонско-Косовската ударна бригада. Го поминал февруарскиот поход. Бил делегат во Фуштани Егејска Македонија. Се борел не за Република Северна Македонија, за Македонија. Јас и кога предавам, им велам на студентите, ако во распаѓањето на Отоманската империја, еден од најпознатите британски премиери,
Вилјам Гледстон, вели, зошто не Македонија на македонците во писмо испратено до владата на Србија, на Бугарија и на Грција? Која е логиката тогаш јас денеска да докажувам дека немаме ние право на Република Македонија? Ако еден чувен драматург Бернард Шо велел дека обврска моја и на секој либерал, тој велеле да се борам за Финска, за Ирска и за Македонија. Повторно, значи, некаде во 1876 година. Која е тогаш логиката ние да го немаме правото на самоопределување? Да подсетам, сите нации настанале во 19. век, не во 5. век. Секоја нација има право на самоопределување. Чувениот грчки професор Лиакос од Џон Хопкинс вели, ние грците имаме перцепција дека сме најстарата нација на светот. Но не е така. Настанавме во 19. век. А сегашната географија ни е резултат на анексиите, споменувајќи ја и Македонија во 1913 година. Судбина ни била нам македонците постојано да се бориме за докажување на правото на самоопределување и го остваривме на Асно 1944 година. Не е значи оваа држава најмладата држава. Не, тоа е старица од 75 години. Замислете сега на 75 години некој да ви рече дека мора да го промените името, зашто целта ЕУ и НАТО е висока, и вие да помислите дека тоа не се однесува на вашиот идентитет. Страшно. Значи, идентитетот е во прашање, а идентитетот е во придавката. И тоа ние мораме да го потенцираме. Би сакала нешто околу изборите. Видете, јас сум една од оние кои јавно рекоа дека ќе ги бойкотираат изборите, дека ќе го бойкотираат референдумот. Зошто? Затоа што не сакав да му дадам легитимитет на нешто што беше не само спротивно на меѓународното право, дури и на задолжителните норми на меѓународното право, туку и на Уставот на Република Македонија. Ама сега, мислам дека добро треба да размислиме. Мора да излеземе на изборите и јас тука мислам дека можам додадена вредност да имам на гласачкото тело на ВМРО-ДПМНЕ. Сигурна сум дека мојот глас во овие две години допре или моите написи до луѓе кои никогаш не гласале на избори. Може би биле аполитични, неутрални. Мислам дека мојот глас допре и до луѓе кои може би биле членови на партии што сега се на власт, но сватија дека има нешто посилно од партијата и од привилегиите, дека е тоа Македонија. Мислам дека оние што допрва ќе гласаат, првпат, исто така ќе ни се придружат. Затоа мислам дека е лошо да ги бойкотираме овие избори. Зошто? Оти овие избори се вистинскиот момент да се делегитимира власта, а оваа власт создаде еден хибриден режим, нелиберален режим, режим во кој што Македонија стана скандалозна земја, режим во кој што тие настапуваат как не баре макијавелисти, не баре Чезаре Борджија, е јас не сум Лукреција Борджија. Јас не верувам дека секоја цел може да оправда секое средство. Не. Јас верувам во кантовата максима дека само ние, дека само граѓаните, дека само членовите на ВМРО-ДПМНЕ, дека само македонскиот народ може да биде заради Македонија највисоката цел. Што ако еднаш бойкотираме? Повторно ли ќе бойкотираме? Со право, предходниот кандидат
потенцира дека тоа ќе значи само на председателското место да седне сегашниот председател на собранието. Но тоа носи и друга опасност. Со 81 глас да се смени уставот и изборот на председателот да биде во парламентот. Погубно решение за Република Македонија. За секоја власт, бидејќи тогаш целата власт, односно трите власти, ќе бидат во рацете на една партија или на едно мнозинство. Запомнете, нема да можеме да избереме председател. Процесот ќе се парализира заради притисоци и уцени, заради пазар. Она што треба да се направи во идни измени на уставот е да се тргне изборниот цензус во вториот изборен круг. Ова го зборувам како бивши член на Венецијанската комисија. Три пати Венецијанската комисија и препорачува на Македонија да го тргне изборниот цензус во вториот изборен круг. Што ќе направам, тоа е најважно да го кажам. Прво, секоја реформа почнува од нас. Не можете да барате реформи од другите, ако не сте спремни вие да почнете со реформа. Во една од најсиромашните земји, ние имаме закон за привилегии на председателот. Не за предходните. Јас имам разбирање за привилегиите на семејството на председателот Трајковски. Меѓутоа, ќе ги замолам пратениците од ВМРО-ДПМН да иницираат постапка за укинување на привилегиите на председателот. Зошто ова ќе го направам? За потоа да подсетам, бидејќи ако победиме на председателските избори, тоа ќе биде импулс, тоа ќе биде инспирација, тоа ќе биде ангажирање, тоа ќе биде обединување на сите граѓани за следните предвремени парламентарни избори да дојде до промена на власта. Но јас тогаш ќе дадам еден предлог да се намали бројот на министерствата. Срамота е во земја која е една од најсиромашните да имаме 28 министерства, а Швајцарија да има 7. Мора да се размисли за намалување на исто така, може би, непотребните заменички места. Тоа исто така ќе доведе до можност парите во една социјална држава да се пренасочат кон граѓаните. Тогаш ќе докажат министрите, председателот, дека го живеат животот на граѓаните. Второ што ќе направам, ќе формирам експертски тим на домашни и на странски професори по меѓународно јавно право, зашто малите држави се повикуваат секогаш на правото, големите на силата. Зошто? За низ призма на меѓународното право и уставното право да го отвориме прашањето, тоа не е затворено за името на Република Македонија, пред меѓународните судови и институции. Во секоја средба ќе укажувам на тоа дека јас не можам да се поделам на две личности. Дека за мене владењето на правото е врвната цел. И дека ако сите народи имаат право на самоопределување, што е задолжителна норма, и се што е спротивно на тоа, може да биде еден ден поништено, истото важи и за македонскиот народ и за Република Македонија. Да ве подсетам и на писмото на 200-те интелектуалци, и на иницијативата јас да се нафатам да побарам од вашата конвенција одобрение за надпревар на председателските избори, се подпишаа врвни професори по меѓународно право, како Фрэнсис Бојл, како Ричард Фалк, како Джеймс Питифер од Оксфорд, Фалк од Принстон. Сите тие ја нудат помошта зашто веруваат во правото и правдата. Професори зборуваат за право и правда. Не се повикуваат на тукидит пред 2,5 милениуми дека силните го правеле тоа што можат,
а слабите тоа што мораат. Па чуму ни се тогаш меѓународните институции, судот во Хаг, Советот на Европа, Европската комисија, Европскиот парламент, Обединетите нации, да подсетам, извонеден чекор беше тужбата пред Меѓународниот суд на правдата. Ке го цитирам чувениот професор од Кембридж, судија Крафорд, кога вели: името, знамето, химната, политичкиот систем се неразделен дел од правото на самоопределување и никој не може на Македонија да ѝ каже како ќе се вика. Но за жал, нашиот агент тогаш на чесниот суд му се обраќаше вака: чесен суде, не го одбравме ние името. Името не одбра нас. Ние немаме друга алтернатива. Судбина ни било името. Тоа е неразделно од нашиот идентитет, од нашиот јазик, од нашата култура. И заборави. Заевизмот не е само авторитаризам. Заевизмот е ментална матрица. Кажувам, заборавам, негирам. За жалот, таа болест се инфицира мнозина. Еве што мисли чувен грчки професор Армаколос за нашиот проблем, за нивниот проблем. Вака вели: во поновата историја не се случило сосед да го редизајнира идентитетот на соседот. За сите идни генерации, ама и за нашите предци и за нашите потомци. Не, јас не можам да оставам мирна моите внуци еден ден да ме прашаат што правевте и каде бевте, зошто ова не го негиравте. Не, тоа е наша обврска. Што ќе направам друго? Господја Селјановска, пошто времето истече, ќе ве молам да завршувате. Благодарам. Нешто што не е употребувано е многу важно. Обраќањата на председателот. Бидејќи нема да има истовремено парламентарни избори, што може да се користи? Нашите председатели обично се обраќаат пред парламентот пред Нова година. Еднаш. А Уставот вели најмалку еднаш. Секогаш кога ќе има проблем, а секој ден ги има, јас ќе побарам да се обратам пред собранието. Тоа нема да биде обраќање само до пратениците, туку ќе биде обраќање до граѓаните, зашто јас и кога ќе го користам ветото заради одбрана на Уставот, како што велел Рузвелт, ќе барам да го образложам тоа. Тоа ќе допре во сите тела од Уставен суд до Совет за безбедност, до доделување на одликувања и признанија, до помилувања, јас ќе се држам до Уставот. И тоа ќе важи за сите партии, па и за ВМРО ДПМН. Завршувам. Константин Миладинов пееше за тъга за југ, за жал, она што беше југ за него, за нас стана северно. Она што го очекувам од сите граѓани е, како Живко Чингосов што вели, големата вода на сите граѓани на Република Македонија, бидејќи тоа ќе биде почеток на одот кон четвртиот Илинден.
Само еден збор. Вие го имате последниот збор. Доколку мене ме изберете, јас ќе се обидам да го спроведам и она што го чув денеска од мнозина кандидати. Некои од нив ми се драги студенти. Ме информираат за дечињата кога ќе им се родат. На еден сум била член на комисијата. Од мене лош збор нема да чуете за нив. Ниту сте чуле, ниту ќе чуете. Благодарам.